Природните убавини на Беласица се под мраз. Наместо вода која паѓа, од водопадите висат мразулци. Замрзна Смоларскиот, најголемиот водопад во државата, а под целосен мраз се и водопадите во Колешино и Габрово. Жителите од овие три населени места велат замрзнување на дел од водата на водопадите во зимно време не е ништо ново, но сепак до целосно замрзнување како оваа година одамна се нема случено. Поради дебелината на снегот, пристапот и до трите локалитети е многу отежнат и до нив деновиве можат да стасаат единствено најхрабрите и најупорните, кои велат дека таква глетка ретко може да се доживее. Освен водопадите во Струмичко, ниските температури во мраз целосно го оковаа и Дојранското езеро. Заради на цело замрзнато, сме прв пат да замрзнува, дебелината на мразот негде околу 20 сантиметри. Сега имаме три дена замрзнување на езерото. Во текот на овие дена затоплување на температурите се очекува да се размрзне еден дел. Да, има негде некој дел нешто кој со самите рибни дозволува да замрзне. И покрај тоа што скоро целата површина на езерото е под мраз, тоа засега не претставува проблем за неговата флора и фауна.